Здружението на новинари на Македонија повторно ја осудува непримерната јавна комуникација на Агенцијата за филм на Република Северна Македонија, која на сличен начин како и минатиот пат преку непотпишано соопштение објавено на 27 јули 2020 година јавно се пресметува со онлајн медиумите. Лошата пракса која ја има Агенцијата за филм во начинот на комуникација со новинарите нема да се подобри ако јавно им се закануваат со кривични тужби за нивните претходни објави. Доколку одговорните лица од агенцијата сметаат дека одредени медиумски содржини не се во согласност со етичкиот кодекс на новинарите, можат да поднесат претставка до медиумските саморегулативни тела или да побараат исправка и демнат, стои во соопштението на Здружението на новинари. Дополнуваат дека јавна закана со кривичен прогон, особено од институција која се финансира пред се од јавниот буџет, претставува сериозна форма на притисок кон новинарите и медиуми која служи истите да ги дискредитира, но и да се одвратат да се бават со теми кои се од делокругот на работата на агенцијата. Потсетуваме дека менаџери на институции кои се финансирани од граѓани, како и на лица кои се именувани од страна на владата, треба да имаат повисок степен на толеранција кога имаат јавна критика за нивната работа, а при тоа се исполнети професионалните стандарди на новинарската професија. Исто така ги потсетуваме нашите колеги дека ако им е потребна бесплатна правна помош со цел штитење на нивните права во вршење на професионално новинарство, дека ЗНМ стои на располагање, стои во соопштението на ова здружение.